Значи, имаме проблем со кадарот. Како и во сите други болници низ државата и во болница Прилеп постои проблем со кадар. Од причини што, прво, имаме во неколку деленија позитивни како и заболени од COVID-19 и дел кои се во изолација, што го намалува бројот на медицинскиот персонал кој треба да одговори на барањата од пациентите општо, како и барањата на пациентите заболени од COVID-19. Во инфективно отделение повремено уфрламне сестри од другите отделенија со цел да им помогнат, бидејќи таму е најоптеретена состојбата со број на пациенти кои лежат, број на пациенти кои имаат потреба од преглед и број на пациенти кои имаат потреба од терапија во дневна болница. Сега правиме напори да се зголеми бројот дополнително на сестри кои ќе бидат ангажирани во инфективното отделение, а исто така, како отвораме нови ковид центри, мора и таму да го зголемиме бројот на здравствени работници и болничари. Проблем се докторите, најголем, не се создава доктор преку ноќ за лекување на тие пациенти. Ќе поднесиме барање и разговара во допис со министерот да ги повлечиме повторно специализантите, да ги вратиме назад во болница Прилеп, со што би обезбедиле персонал од доктори кои ќе бидат вклучени во работењето на сите одделенија. Реков затоа што сите одделенија има недостаток на специјалисти во старт, а сега со појавата на дел од тие некои доктори има кои се заболени или позитивни на COVID-19, бројот уште повеќе е намален.